вечерва во 19:20. А, земи. Земи алал да ти седа. Многу ви благодарам. Хајде, повеле. Бог да ве благослови. Ова за мене? За тебе, да. Леле, колку добри луѓе сте, многу сум ви благодарен. Фала ви. Од што не може да ви се изначудам, не можев ни да заспиам. Човекот влегува да ве краде, вие велите дека е греота. Уште од озгора, наместо да го предадете во полиција, вие му давате јадење. Алал да ви е. Види, не виде. Ти не го виде колку беше крут човекот. Абе, ви излажа. Оди во соба, ѓаволче. Уф. Телефонот каде ми е? А телевизорот? Фатих! Хајде, не се влечете брзо. Вечерва во 19:20. Време нас. Леле! Фатих, чекај, Фатих! Што правиш, љубов? Чекај, смири се! О, Господе! Уживајте во хумористичните, но и емотивните моменти од серијата полна со љубов и добро расположение. Види што зборуваш со мало детенце. Е, што е било тоа, па јас му раскажувам како се видела човек. Љубов од 19:20 на канал 5. Бидете тука. Каде е Селим? Селим?